Реконструкцијата на парното грејење во Обшта болница во Кучани е повеќе од потребно. По низа одлагања, денеска пристигна дел од опремата која е наменета за парно грејење на болницата. Тоа се главните елементи кои што ќе осочинуваат новиот систем на парно грејење. Денеска изведувачот ги донесе во присуство на представници од Министерството за здравство, проектна единица и во присуство на надзорот кој што ќе биде за изведувањето на целокупниот проект. Негде самата реализација на проектот ќе почне по завршувањето на грејната сезона од оправдани причини, бидејќи истата ќе трае најмалку еден месец и во тој период нема да има грејење, така да реализацијата ќе отпочне во периодот околу 15 април. Со реализација на овој проект значително ќе се подобрат условите за работа на одделенијата во Обшта болница во